Дали знаеше дека можеш да заработуваш дополнително со Bybit? Тоа е можно преку SpotX. Со Bybit SpotX имаш пристап до сите можности за заработка на едно место. Сега ќе ви покажам чекор по чекор, но прво, ако се уште немаш Bybit сметка, можеш веднаш да се регистрираш преку линкот во описот и да почнеш да ги искористуваш овие можности. Опцијата SpotX можете да ја најдете на следниот начин. Ќе кликнете на Trade и потоа ќе кликнете на SpotX. Тука можеме да ги видиме сите опции, а јас ќе ви ги објаснам една по една. Прва ќе објасниме Token Splash. Овде има настани во кои може да учествува секој корисник. Можеш да добиеш дел од наградниот фонд со тоа што ќе депонираш, тргуваш или поканиш пријатели на Bybit. Да ти покажам пример со Tac Trade наградата. Потребно е да кликнеме Join Now и да се регистрираме за да учествуваме. Ова е задолжително пред се друго. Ако не се регистрираш, ништо не се брои. Откако ќе се регистрираш, тргувај со Tac на спот пазарот. Треба да направиш минимум $500 обем на тргување со Tac за да бидеш квалификуван. Колку повеќе тргуваш, толку поголем дел од наградниот фонд добиваш. Ако си меѓу тие со најголем обем, твојот дел ќе биде значително поголем. Овој дел е одделен од трейд наградата и важи само за ново регистрирани сметки. Ако некој се уште нема сметка, нека се регистрира преку линкот во описот за да го искористи ова. Има две опции за да добиеш 3000 тац. Опција 1. Депонирај $3000 вредност во тац токени, а опција 2. Депонирај најмалку $100 и направи трговија со тац со вкупен обем од $3000 или повеќе. Следната опција е Buy Starter. Овде се продаваат токени по почетна листинг цена, што е добра можност за профит уште на старт. Но моментално нема нова продажба, па следи ја платформата за следниот настан. Следно е Launchpad, тука можеш да учествуваш така што ќе ги заклучиш твоите MNT или USDT. Ако заклучиш MNT, добиваш алокација според количината, а ако заклучиш USDT, учествуваш преку лотарија. Следната опција е Launchpool. Ова функционира како стейкинг. Заклучуваш MNT, USDT или други поддржани токени на одредено време и добиваш дел од наградниот фонд. Следно е Buy Votes. Овде гласаш за кои токени да бидат листирани. Врз основа на твоите stablecoins добиваш гласови и можеш да добиеш дел од токени само со гласање, но моментално нема нови настани во оваа секција. Следно е Airdrop Hunt. Во оваа секција завршуваш задачи и добиваш дел од Airdrop фондот. Задачите се разликуваат според проектот. Последниот настан беше за G токенот. Како што гледаш на Bybit има многу можности. Ако се уште немаш сметка, можеш веднаш да се регистрираш преку линкот во описот и да ги искористиш сите овие функции. А ако имаш прашања, слободно пиши во коментар. Се гледаме во наредното видео.